Можеби денес првачињата конечно се зачленија во Детската недела, во организацијата. Еве, што имате да кажете, колку ученици се вклучени оваа година? Јас ги поздравувам нашите првачиња, им честитам членување во детската организација, каде што денес го дадоа свеченото ветување. Бројот на ученици за оваа учебна година е 44, со едно што дојде 45, така што сметам дека нашите првачиња многу успешно ја започнаа оваа учебна година со тоа што веќе се присутни во училиштето со физичко присуство. Во интерес на заштитата на децата, но и во интерес на нивните права, сметавме оваа година да направиме настап на самите првачиња во холот на нашата училишна библиотека, во која го дадоа свеченото ветување, но во текот на оваа недела, која е детска недела, од 3 октомври до 9 октомври, имавме и други активности, како што беа и одделенските часови, на кои се читаше и дел од Конвенцијата на правата на децата, од одредбите на Организацијата на Обединетите нации, имавме литературни творби и читање на тие литературни творби, каде што главното мото за оваа година, која беше и мото на детската недела, а тоа е „Другарството е дел од детската среќа“, на таа тема нашите ученици твореа и во поезија и во проза. Тука се вклучија и од ликовната секција, каде што изработуваа голем број на ликовни творби, кои исто така се вклопија во ваквите активности, така што сме среќни и сакаме и понатаму вака безгрижно децата да ни растат во едно среќно детство, во кое ние ќе бидеме само еден нивен дел, нивен поттик и мотивација, за да продолжат понатаму да растат безгрижни.